Европа и објави економска војна на Кина со воведување на дополнителни царини за автомобилите произведени во таа земја. Иако и европските производители негодуваат на оваа одлука, бирократите од Брисел се неумоливи. Таквиот став ќе направи и европските марки што произведуваат возила таму да бидат неконкурентни на пазарот. Електричните возила бележат пад во продажбата, но тоа не е причина да не се појавуваат нови модели. Денеска ќе ве запознаеме со новите Alpine A290, Fiat Grande Panda и XPeng 6. Ке одвоиме време на автомобилската историја и бизнис вестите. Добре дојдовте во новата епизода на Автомагазин. Римац Невера повеќе не е најбрз електричен автомобил. Японскиот суперспортист Aspark All SP600, кој се произведува во Италија во соработка со компанијата Мануфатура Аутомобили Торино, постигна 438,7 км на час. До своите крајни граници тој дојде на германската тест патека во Папенбург, истата онаа каде и Невера ги постави своите рекорди. Брзината, која е за скоро 27 км повисока од хрватскиот рекорд, верификувана со Race Logic V-Box уредот, ја постигна 45-годишниот германски возач Марк Бесенк, кој од 2010-та има поставено рекорд на Нирбургринг со Pagani Zonda R. Техничките детали за возилото не се откриени, но се навестува дека се работи за нов модел еволуција на предходниот. Ауди годинава обележува 125 години од своите прапочетоци. Марката која денес ја познаваме е наследник на Auto Union, кој настана со спојување на 4 автомобилски производители, што го символизира и логото со прстените. Најстариот од нив е основан во 1899 година од Август Хорх, кој правата за користење на неговото презиме ги пренесе на компанијата. Но 10 години подоцна, после серијата несогласувања со акционерите, мораше да ја напушти и да основа нова компанија, за чиј назив го употреби латинскиот превод на своето презиме – Ауди. Третата компанија е Wanderer, а четвртиот прстен е за ДКВ. Сите тие заедно во 1932 година го создаваат Auto Union, кој во 1985 како дел од Volkswagen групата го менува името во Audi, задржувајќи го логото со четирите преплетени прстени. Со многу емоции, малку реална основа за нив, истоимената шпанска мануфактура го прослави 120 годишниот роденден на марката Hispano Suiza, на чие наследство се повикува. По тој повод го прослави и новиот електричен хиперавтомобил Carmen Segrera, кој всушност е еволуција на претходниот модел. Како наведуваат од компанијата, тој нема да го замени, туку ќе го дополни нивниот асортиман. Има 4 електромотора со вкупно 1115 конски сили, кои ќе го забрзаат до 100 км на час за 2,6 секунди. Батериите, тешки 612 кг, ќе му овозможат автономија од 480 км, а со цена од околу 2,5 милиони евра без даноци, ќе биде направен за само 24 купувачи. Во поглед на моделот, од кој е изведен, напредокот е евидентен во аеродинамиката, истакната со големото задно крило, направено од јаглеродни влакна. За сопирање ќе се грижат карбон керамичките дискови, додека интериерот доживеа помалку значајни промени. Она што според зборовите на првите луѓе на компанијата е важно е дека овој автомобил поставува темели за дизајнерска линија која марката ќе ја следи во наредните години.
Како дел од програмата за трансформација на понудата кон електричните води, Јагуар после F-Pace го прекинува производството на F-Type. Искрено кажано, и време беше да замине во пензија, бидејќи се произведува од 2013-та, од кога компанијата има направено само 87.731 примерок од него. Сепак обврската да го чува наследството на марката беше поважна од пазарните резултати, а F-Type во своите купе и кабриолет верзии гордо и во целост ја исполни. Неговиот дизајн беше добро прифатен од страна на купувачите, чие внимание постојано беше задржувано на високо ниво со моќните мотори. Најсилниот од нив располага со 575 конски сили. Колкаво значење има овој модел, сведочи фактот што звукот на неговиот V8 мотор е зачуван во британската библиотека за идните генерации да можат да го доживеат. Последниот примерок нема да отиде во рацете на некој богат колекционер, туку ќе остане во официјалната колекција на компанијата. Наредниот нов модел на Јагуар ќе биде елегантен Grand Tourer со 4 врати, поставен на електрична платформа која ќе биде испорачана од кинескиот Chery. Кинезите се на чекор да надминат една сериозна стигма – бавното полнење на батериите на електричните автомобили. Тоа го докажува еден независен тест во кој Lotus EMEA ги наполни своите батерии од 10 до 80% за само 14 минути. Електричната лимузина и теоретски и практично поддржува полночи од 400 кВ, при што просечната забележена мотност на тестирањето е импресивни 331 кВ. Батериите имаат капацитет од 102 кВ и овозможуваат автономија од нешто над 600 км, што значи дека EMEA за 10 минути од мрежата повлече струја доволна за повеќе од 400 км пат. Електричниот Grand Tourer со 4 врати, кој се произведува во погоните на Гили, е наоружан со 1 и 2 електромотори со 600, односно 918 конски сили. Неговата цена во Велика Британија стартува од 95.000 фунти. Освен ако не сте одличен познавач на возилата на Мерцедес, облогот дали постои Е-класа со знаката 180 сигурно ќе го изгубите, бидејќи таков модел се нуди во Турција. Причината за тоа е дебела, бидејќи Мерцедес Е-180 таму чини неверојатни 128.000 евра, што е повеќе дури и од АМГ Е-53 во Германија. Имено, согласно турските прописи, на возилата со мотор од 1,6 литри се наплатува специјален данок во висина од 80%, на што дополнително се пресметува уште 20% данок на додадена вредност. За сите тие пари, турскиот купувач добива 1,5 литарски мотор со 170 конски сили, хибридно засилен за уште 23. Со нив лимузината со 9 степен автоматски менувач забрзува до 100 км на час за 8,9 секунди и достигнува максимална брзина од 225 км на час. Сосема доволно, посебно ако се знае дека за возила со мотори поголеми од 2 литра, специјалниот данок се искачува на 220%. Најскапиот модел на Мерцедес во Турција, АМГ 63, верзијата на S-класата, чини дури 680.000 евра. Кога ќе ве привлече нешто, а не знаете зошто? Во тој момент како некој да зборува со тебе. Запознај го новиот 408, со дизајн кој заведува повеќе од колку што очите можат да восприемат. Алюр и страст од секој агол. Тоа што вистински зборува со нас е нашиот внатрешен глас кој страстно шепти од нашата душа. Алюринг, новиот Peugeot 408. Сигурно имаш прашање. Како? Како можеш да поминеш 400 километри за само 300 денари? Размислуваш? Се обидуваш да веруваш?
со Volkswagen ID3, ID4 и ID5. Ги имаш сите одговори. Денес техниката прави чуда. Електричното станува неверојатно привлечно. Одбери Volkswagen ID и доби пакет за 30 бесплатни полнења на турбо полначите во Porsche Македонија. Volkswagen. Porsche Македонија. 15 години вие одбирате, ние купуваме за 24 часа. 15 години на 10.000 клиенти. 15 години обштествено одговорна компанија. 15 години доверба. 15 години лидери на пазарот. Финансираме патнички возила, комерцијални возила, камиони, пловни објекти, опрема и машини за вашиот бизнис. Метрополис, број 1 радиомрежа. Во склад на политиката диригувана од Брисел, европските автомобилски производители потполно се ориентирани кон батериските електрични возила. Дури и традиционалните спортски марки представуваат електрични модели, што не е својствено за нив. Таков пример е Alpine, кој го присвои новиот електричен Renault 5, кого го оплемени со повеќе сила и спортски изглед, а го нарече A290. Фијат Панда на пазарот обстојува 44 години. Како што ви информиравме на нашиот сайт, компанијата ја представи новата генерација на Панда која ќе се произведува во Крагујевац. Со покажувањето на серијската верзија на лутиот хеджбек A290, Alpine ја утврди трасата по која ќе се движи кон својата иднина. Не беше лесно. Судбината на марката се кроеше цела деценија со сериозни пресврти во плановите, за сега таа со вториот модел во гамата да биде дефинирана како електрична. А тој не е ништо друго, освен моќна верзија на свежиот Renault 5, но со собствени карактеристики. Ке забележиме дека каросеријата со имитацијата на всисниците за воздух на задните врати референтно асоцира на Renault 5 Turbo од 80-тите. Рели стилот преовладува во изгледот, дополнително поддржан со екстра предните светла монтирани на браникот. Натрешноста содржи волан засечен на дното, нов висок централен тунел со контроли на она што и кај електричните возила се уште го нарекуваме менувач и преден панел и врати украсени со напа кожа. Предните седишта се тапацирани со зголемена бочна поддршка, екранот на инструментаблата и мултимедискиот систем останаа исти, ама графиката им е променета. Тие сега можат да ги покажат и специјалните спортски режими кои вклучуваат детална телеметрија. Како и основниот Renault 5 и Alpine A290 има само погон на предните тркала кои кај него се задвижуваат со електромотор позаимен од поголемиот Megane E-Tech. Со тоа, силата на малиот хеджбек е зголемена на 180 или 220 конски сили во зависност од верзијата, кои ќе го лансираат до 100 на час за 7,4, односно 6,4 секунди. За жал, максималната брзина остана скромно лимитирана на 160 или 170 км на час. Субстандардни се и батериите од 2,52 кВ, кои максимум ќе обезбедат автономија од 380 км. Негодување ќе предизвика и поддржаната моќност на полнење од само 100 кВ, но затоа возилото може да снабдува надворешни потрошувачи со струја од своите батерии. Производството на Alpine A290 ќе се одбива во истата фабрика како и Renault 5, а продажбата по цена од интригирачки 38.000 евра нема да стартува пред крајот на годинава. Фијат започна да го гледа светот од нова перспектива. Ова е Grande Panda која ќе се произведува во Крагујевац.
Конструирана е на истата платформа како и Citroen C3, но никако не може да се каже дека е негова препакувана верзија. Ретро-футуристичкиот дизајн и дава естетска привлечност и моќен персоналитет. Бројни стилски елементи подсетуваат на првата генерација на Panda од 1980-та, а внатрешноста ќе остане сокриена до официјалното представување закажано за 11 јули за време на големата прослава на 125-тиот роден ден на Fiat. Тогаш ќе ги дознаеме и погонските опции за кои засега само се наведува дека ќе бидат електрични и хибридни. Не се знае ни кога точно и по кои цени ќе бидат пуштена во продажба. Сегашната генерација на Panda со ново име Pandina ќе остане во понуда најмалку уште 3 години. Grande Panda е прв модел од новото семејство автомобили кое Fiat го најави во февруари. Ќе ги делат механичката основа и основните дизајнерски линии, но ќе бидат различни во карактерот и според намената. Плановите се секоја година да се покажува по еден нов модел. Економската војна што Европската Унија ја објави на Кина започнува со серија скалести увозни давачки за возилата што се произведуваат таму. Тоа како да не ги плаши кинезите, кои побрзаа да го представат новиот G6, кого Xpeng го најавува како директен ревал на Тесла Модел Y, најпродаваното возило во светот за минатата година. Колку и да се заканува конкуренцијата, не беше пречка Илон Маск, првиот човек на Тесла, да инкасира 56 милиарди долари како компензација за неговото успешно работење. Што сега е најлошиот момент воопшто не го премисли кинескиот производител на електрични автомобили Xpeng да го лансира својот трет модел во Европа за почеток само во неколку земји. Настапувајки мудро, без да спомене дека Volkswagen го избра за партнер за развој на електричната платформа во Кина, овој производител го нуди купе кросоверот со ознака G6 по цени кои стартуваат од 43.000 евра, во зависност од пазарот. На располагање се две верзии со еден мотор со 258 конски сили и погон на задните тркала и помоќната со два електромотора со максимални 476 коњи. Перформансите му се согласно наведените бројки, а благо футуристичкиот изглед ќе биде привлечен за широк број купувачи кои малку потешко ќе ги убедуваат во своите квалитети со автономијата од 435, односно 550 километри. Затоа пак се наведува можноста за брзо полнење за помалку од 20 минути до 80% од капацитетот. Според сите други параметри, Xpeng G6 е премногу сличен со Tesla Model Y, кој е најпродаван автомобил во 2023 година. Може би и затоа кога лани пролета беше лансиран во Кина, производителот амбициозно изјави дека двојно ја зголеми својата продажба, што најдобро кажува колка ви се очекувањата од него. Тие се подкрепени со новата архитектура од 800 волти, најнапредната софтверска технологија и повеќе од солидната стандардна опрема која вклучува 20-инчни тркала, голем панорамски покрив и по желба електрично контролирана кука за влечење. Спојувајќи го практичното со корисното, Volkswagen има во план да изгради неколку големи центри за складирање на струја во веќе користени батерии од електричните возила. Се започна пред неколку години кога во централата во Волсбург беше стартуван проект кој предвидуваше и служените батерии од електричниот E-Up да бидат искористени до својот физички максимум како стационарен систем за складирање на електрична енергија. Имено, со развојот на производството на струја од обновливи извори пред се од ветер и сонце, во Германија во текот на денот започнаа да се јавуваат вишоци енергија. До толку што понекогаш ветерниците мораа да бидат исклучувани бидејќи едноставно немаше кој да ја презеде струјата што тие ја произведуваа.
Првиот центар за зачувување на енергијата на Volkswagen ќе стартува со работа на почетокот на 2025 година. Со оглед на тоа колку електрични возила продава марката, во иднина сигурно ќе ги има уште многу такви. Кратко време откако американците четирикратно ги зголемија давачките, Европската комисија одлучи од наредниот месец покрај редовните 10% да воведе дополнителни царени за кинеските електрични возила. Со повисоки давачки ќе се соочат сите производители на возила кои извезуваат во Европа, но сумата што ќе треба да ја платат ќе биде различна. Главно образложение за ваквиот селективен пристап е дали производителите соработувале со европските истражни органи кои отпатуваа во Кина да проверат колку нивното работење е поддржано со субвенции од тамошната влада. Така, на државниот САИК, кој е собственик на MG, ќе му бидат наплатувани уште 38,1% давачки за неговите електрични возила. Бројката за Geely е поставена на 20%, а на Build Your Dream на 17,4%. Генерално, дополнетата стапка на царинско остварување изнесува 21% за компаниите што соработувале, меѓу кои се сметаат западните фирми кои произведуваат таму. Екстра царините, засега, како привремени, ќе се применуваат од 4 јули, а истрагата за субвенционирањето ќе продолжи до 2 ноември, од кога тие ќе станат дефинитивни. Ваквите давачки вообичаено се воведуваат на период од 5 години. Во последните 12 месеци, вклучително со април, во Европската Унија од Кина се увезени 440.000 електрични возила во вредност 109 милиарди евра. После многу перипетии, акционерите на Тесла ја одобрија огромната исплата на Илон Маск за постигнатите резултати во работењето во висина од дури 56 милиарди долари. Во тоа не ги спречи ниту одлуката на судот во Далавер, кој наложи на компанијата да го повлече предвидениот пакет. Согласно комплицираниот американски правен систем, ништо не е дефинитивно, но сепак ова јасно кажува дека акционерите на производителот на електрични возила имаат целосна доверба во првиот човек на компанијата и веруваат дека неговите резултати заслужуваат толку енормна исплата. Финалниот збор сепак ќе го имаат судските инстанци, но за приказната да биде комплетна треба да се каже дека Илон Маск од Тесла прима само законски пропишана минимална плата, која не ја ни подигнува. Искрено не му ни треба. Што мисли финансиската јавност за неговата енормна исплата, најдобро илустрира податокот дека после објавувањето на одлуката на собранието на акционерите, акциите на Тесла веднаш пораснаа. Сега повторно се враќаме на класичните автомобили. Историјата на Шкода е извонредно интересна и изобилува со позитивни примери кои биле пионерски во автоиндустријата. И јапонците играат важна улога во мобилноста. За жал, Нисан објави дека иконскиот GT-R го праќа во пензија. Со тешко срце објавија дека неговата замена ќе биде електрична, но не се брзаа да ја престават, бидејќи, како што рекоа, таа ќе треба да биде поеднакво извонредна, колку и моделот кој оди во музеј. Историјата на Шкода изобилува со примери колку чешката марка всушност била напредна за своето време. Ова се само два од повеќето примери дека навистина е така, без разлика за кој период од обштественото уредување на државата зборуваме. Првиот пример за тоа датира од пред Втората светска војна, кога аеродинамиката како нова наука ги пробиваше своите темели кон иднината.
Тогаш, во 1935 година, се појави и овој модел, наречен 935 Dynamic. Причините за неговото настанување не се докрај јасни, бидејќи од него директно не се изроди ниту еден серијски автомобил. Искуствата што инженерите на Шкода ги собра, беа применети кај идните модели на марката. А тие не беа за занемарување. Покрај исклучително аеродинамичната каросерија, овој автомобил имаше и механика во целост прилагодена на тоа. Боксер моторот беше сместен назад, а за подобра дистрибуција на тежината, ладилникот беше напред и резервоарот за гориво на средина на возилото. Шокираната јавност не можеше да верува дека со само 54 конски сили, автомобилот долг 4,86 метри, со само 54 конски сили можеше да достигне максимални 140 км на час. Единствениот направен примерок успеа да преживее благодарејќи на тоа што во предвечеријето на Втората светска војна беше продаден на приватен купувач за во 60-тите години Шкода да го откупи назад кога започна со создавањето на својата историска колекција. Од тоа време некаде и вториот пример за неверување од историјата на Шкода, кој доаѓа дури од Нов Зеланд. Имено, мудро искористувајќи ги можностите кои ги создадоа тогашната ситуација во земјата и пристапот до ефтина механика од Чекословачка, импортерот на марката од оваа пацифичка држава храбро се реши да создаде собствен модел. Наменет главно за фармерите, тој според сите стандарди беше теренско возило, но немаше погон на четирите тркала. И покрај лошиот квалитет на локално произведената каросерија поставена на шасија и со целосно превземениот интериер на тогашната Октавија, моделот наречен Трека беше толку популарен што бргу ги премина границите на земјата. За него интерес имаше и во Австралија и некои земји од Индокина, а стигна и до Карибите. Еден примерок дури има купено и General Motors, чија судбина откако бил однесен во Детройт останува мистерија. Малиот капацитет за производство не дозволуваше некоја поголема експанзија на моделот, кој својата кариера ја заврши со меѓу 2.500 и 3.000 направени примероци за 7 години. Енигмата на неговото толку долго екзистирање на другиот крај на светот за некои денес останува нецелосно разјаснета. Тоа може да го сватат само оние кои во тоа време живееле таму. А тие можеле да бираат меѓу класична теренска и пикап изведба на каросеријата, на почетокот со 1,1 литерски мотор со 40 конски сили, со кој Шкода Трека по прашливите патишта на Нов Зеланд можеше да достигне 110 км на час. Потоа пристигнува верзијата со 1,2 литерски мотор со 47 конски сили и блокада на задниот диференцијал, но и покрај тоа со цената останува најефтин нов автомобил на пазарот. Јапонскиот бисер над бисерите Nissan GT-R започна да ја пее својата лебедова песна. Технолошкото ремекдело обстана на пазарот цели 17 години, за кои само помалку беше унапредуван затоа што не можеше многу. Се на него уште од стартот беше доведено до перфекција. Токму затоа и последните едиции ќе добијат само по филигрански уредена внатрешност и по колоритна надворешност, бидејќи мајсторите кои рачно го склопуваат неговиот мотор досега имаат дадено се од себе. Ентузијастите ќе останат задоволни од карбонските сопирачки, златно обоените 20-инчни тркала и стандардната нисмо динамична контрола на подвозјето. При тоа нема да обраќаат внимание на цената која надминува 150.000 долари, затоа што во прашање е последната едиција на Nissan GT-R од оваа серија, од која за американскиот пазар, кој е најголем конзумент на овој модел, ќе бидат направени само 200 примероци. Што се однесува до неговиот наследник, Nissan нема да брза. Тој веќе беше најавен лани на салонот во Токио со здиво од земачкиот концепт Hyperforce, за кои технологиите се уште не се подготвени. Суперагресивниот автомобил ќе биде електричен и во оваа своја форма располагаше со импресивни 1360 конски сили.
За напојување на неговите електромотори се предвидени батерии со цврст електролит, чиј развој засега не е доведен блиску до комерцијалната фаза. Од Нисан јасно и гласно кажа дека во никој случај нема да донесат на пазарот полуразвиен производ, барем не кога GTR е во прашање. Со здружени словачко-британски сили, компанијата Engler Automotive направи вистинска машина за производство на адреналин. Во основа, квадрицикл, овој болид од јаглеродни влакна располага со дури 1200 конски сили добиени од компресорски мотор, чие потекло и спецификации не се објавени, се е оставено на сугестиите на ознаката V12. За да се издржи таа сила, конструкцијата е засилена со титаниум, а ослонувањето со пирачките и тркалата се автомобилски. Мора така да биде, бидејќи овој супер квад, тежок 1200 килограми, е способен да развие дури 400 километри на час. Според компанијата, до 100 км на час му треба 2,5 секунди. Планирано е производство на 20 примероци, но кога и по која цена не се знае. Квад со 1200 коњи. Тоа изгледа е производ што е направен за богати самоубици. Ама како што велат трговците, за секој производ си има купувач. Пред да ве поздравам за следното издание, отпатувавме повеќе од 2700 км на запад за да го тестираме новиот Nissan Qashqai e-Power. Се гледаме за 7 дена. Срдечен поздрав!